BYD лансира толку многу новитети што веќе е невозможно редовно да се следат. Еден од нив е големиот кросовер Great Tang, кој е најголем во нивната гама. Долг е 5,3 метри, широк 2 и има меѓуоскено растојание од 3,13 метри, што обезбедува простор доволен за комотни патувања на седум патници. Изгледот му е во согласност со дизајнерскиот стил наречен лицето на змејот, карактеристичен по светлосната лента на предниот дел и големите трапезоидни отвори за воздух. Украсен е со хромирани детали, за покривот се наведува дека има површина од 6,34 квадратни метри, а кога сите седишта се зафатени, остануваат само 252 литри простор во багажникот. Во внатрешноста се среќаваат три големи екрани плюс уште еден за патниците во вториот ред, ладилник и аудио систем со 27 звучници. Електричната верзија се опремува со Blade батерии од втората генерација, кои можат да се полнат со струја од 1 мегават и обезбедуваат автономија од дури 950 километри. Основниот модел се задвижува со заден електромотор од 408 коњски сили, а изведбата со погон на сите тркала располага со вкупно 796 коњи. Ослонувањето е воздушно, а управливата задна оска обезбедува голема подвижност на тесни простори. Ќе биде понудена и плагин варијанта со 1,5 литарски бензинец и два електромотора со вкупно 517 коњски сили.